Подготвен е план со кој балканските земји ќе бидат поблиску до ЕУ, рече Битичи. За да биде витален Преспанскиот договор, потребен е ЕУ контекст, порача Шекеринска. Седум нуркачи обучени за препознавање на видовите на флората во Охридското езеро. 22-ти меѓународен натпревар на млади музичари „Охридски бисери“ од денеска до 18 јуни ќе се одржува во Охрид. ГРК Охрид во групата А во новата сезона 2023-2024 во Суперлигата и Езерско дерби на стартот на првенството. Времето утре променливо облачно со дожд и температура до 22 степени. Следевте Една минута вести на Охрид Нјуз.